Председател, почитувани колеги пратеници, почитувани представници од Министерство за економија, почитувана македонска јавност, Предлог на закон за изменување и дополнување на Законот за концесии и јавно-приватно партнерство денеска овде во собрание по скратена постапка. На кратко, со предлог на законот се врши доуредување на одредбите во законот кои што се однесуваат на измена на договорите предвидени со законот. Имено со членот 1 се додава нов член 41б со кој се воведува можност за склопување на анекс договор по иницијатива на концесионерот во случај на настан кој не можел разумно да се предвиди, односно поради ковид кризата. Со членот 2 се утврдува рокот за примена на предложената одредба во законот за склучување на анекс договорот, рок кој изнесува 6 месеци од денот на влегување во сила на овој закон. И уште едно законско решение со кој даваме дискреционо овластување единствено на министерот за економија, Крешник Беџети, да може да одлучува која Крешник Бектеши, се извинувам, да одлучува која концесија ќе биде продолжена. Во интерес на јавноста, што значи тоа јавно-приватно партнерство? Значи, во средината на секој јавно-приватно партнерство мора да постои еден договор кој што ќе биде основата на јавно-приватното партнерство. Јавно-приватното партнерство се прави поради изведување на инфраструктурни проекти или поради давање на јавни услуги и практично значи дека државата од обезбедувач на услуги, од оној кој што ги гради инфраструктурните објекти, се претвара во обезбедувач, односно во чувар, а додека самата услуга и инфраструктурата ќе биде изработена од страна на приватниот сектор и државата се јавува улога на чувар или на купувач. И сега интересно е како господинот Крешник Бектеши се јавува како најактуелен купувач во државата. Тој купува електрична енергија, тој набавува, тој ги троши државните пари, како уште кога почнавме од буџетот овде, кога видовме постоја ставки со кои огромни суми на пари беа предвидени да се трошат не со буџет, туку со програми на генералниот секретар, па продолжуваме со кризните состојби и повторно собранието нема увид што се случува и сега повторно доаѓаме до една слична ситуација каде што државата по самиот принцип на функционирање на јавно-приватните партнерства се јавува како купувач и контролор и повторно купувач и повторно контролор е министерот за економија. Ова е многу алармантна ситуација во државата во која што имаме многу кризни ситуации да доаѓаат вакви законски решенија во кој повторно тој ист човек добива такви дискрециони овластувања кои што ако направите анализа ќе видите дека многу кратно можеби ги надминуваат и овластувањата на самото собрание. И кога видов во материјалите се повикуваат на владата се повикува на заклучоците од незината 67-ма седница. Ако погледнете што се случувало на 67-та седница на владата, ќе видите дека 67-та седница на која што се донесени заклучоците за овој закон е одржана на 27.4.2021. Ја погледнав седницата и ќе видиме дека на таа седница се донесени две одлуки во постапки за доделување на концесии за детални геолошки истражувања. На истата седница. И внимавајте сега зошто тоа го споменувам. На седница на влада, која што донесувале две одлуки за детални геолошки истражувања и донеле заклучок за вакво законско решение, сега парадоксално ги имаме истите две законски решенија. На Комисија за европски прашања се наоѓа законот за минерални суровини, каде што дебатиравме, изборувавме до касно во ноќта, каде што ние предлагавме дека за користење и давање на договори концесии и детални геолошки истражувања треба да биде прашано локалното население на чија што територија се врши екстракцијата или се дава концесијата или се вршат истражувањата. И сега, дилемата ми е следна. Зошто, ако ние им даваме понуда на владата на Република Македонија, да не биде таа единствено одговорна за загадувањето, да не биде таа единствено одговорна за сите неприлики, непогоди и така натаму, зошто не се согласат дел од таа одговорност да си ја превземат и советите на општините? Затоа што предлог амандманите наши предлагаат дека за детални испитувања и за договори за концесии одлука треба да донесат и советите.
И секој би помислил дека понудата во која вие понудувате да земете дел од одговорноста и дел од товарот на владата би бил добре дојден и би бил прифатен. Ние тоа не видовме од страна на оваа влада. Зошто? Запрашајте се зошто. Затоа што и е потребна на владата ексклузивноста и дискреционото право кога ќе доделува концесии за екстракција и експлоатација на природни суровини. Еве ви го доказ од 67-та седница. Понатаму кога погледнете 67-та седница, не истата седница на влада и предлог законот за изменување на законот за матична евиденција. Истиот тој закон кој што предизвика во јавноста многу бури, кој што предвидуваше промена на пол. Од истата седница од која што резултати овој закон. Па дали некој би помислил дека може би тоа е намерно за да се одврати вниманието на јавноста од клучните закони, а клучните закони се наоѓаат овде. Тоа е договор за концесии јавни приватни партнерства и на Комисијата за европски прашања, тоа е законот за минерални суровини. Кога видов дека на истата седница на влада и овој закон, си помисли дали е можно да е ова една провокација за да се преокупира јавноста и вниманието на јавноста. Затоа што на оваа седница не само што се доделени постапки за концесии за детални геолошки истражувања, туку имаме трајна пренамена, имаме 7 до 8 одлуки за трајна пренамена од земјоделско во градежно земјиште. На истата седница. На истата седница имаме доделено 2 концесии. На истата седница имате дадени 2 трајни закупи на земјоделско земјиште. На истата седница имате 6 до 7 закупи на градежно земјиште. И од истата таа седница произлегува предлог. Овој закон, закон за промена на законот за матична евиденција, со кој предвидуваше промена на полот со изјава кај нотар, мое мислење е за да се преокупира јавноста, и законот за минерални суровини, за кој што седевме вчера до доцна во вечерта и не се прифаќаа оние клучни и основни амандмани со кои владата ќе требаше да си ја префрли одговорноста и да таа одговорност да си ја преземат онака како што е предвидено и во Уставот, да си ја преземат советите на локалната управа, затоа што и постојат локални избори во кои што народот непосредно ги избрал своите представници. Така да ова е за јавноста и сакам јавноста да знае дека и предлог законот за концесии и јавни претпријатија, и законот за минерални суровини, и законот за промена на матична евиденција која што го ја преокупираше јавноста, се дел од еден ист пакет во кој што владата, односно одредени лица во владата, се оние кои што се единствени чувари и купувачи, набавувачи на јавни услуги. И сега, господинот Крешник ќе набавува електрична енергија, господинот Крешник ќе се грижи за стоковите резерви, пак имаме какафонија, дали се полни, дали се празни, а факт е дека луѓето во Македонија не можат да ги набават основните продукти. Факт е дека луѓето во Македонија не можат да купат зејтин поради неговите одлуки. И тоа е оној ист човек кој ја замрзна цената на производ во декември, иако беше пониска од минатогодишната цена, и изврши замрзнување. И сега истата оваа влада која што наместо да се грижи за пролетната сеидба, затоа што ќе останеме луѓе без храна. Оваа влада не се грижи дали ќе имаме храна, оваа влада не се грижи дали ќе имаме иднина, оваа влада се грижи само за концесиите, за јавно-приватните партнерства, односно за оние случаи во кои што владата со државните пари се јавува како купувач и набавувач. И тоа е формулата. Секогаш кога треба владата нешто да набавува, ќе видите дека тоа е врвен приоритет за функционерите и за елитата од СДСМ и ДУИ. И тоа е клучот за сите неправилности и за сите проблеми и за сите аномалии кои што ги имаме. Сето другото е игра само за да се заскријат вистинските мотиви, а вистинските мотиви дека ние имаме луѓе во владата кои што се задолжени само за едно, да ги трошат народните пари, а најверојатно за тоа да диплат дебели провизии, затоа што кога купувате и според закон за облигации постојат провизии. Тие провизии очигледно завршуваат токму во владата, па затоа го имаме и ова ситуација овде во собрание. Ви благодарам.